Благодарам, почитувани граѓани, почитувани медиуми, онака како што и самите кажавме, изминатија неколку денови откако објавувавме докази за сериозен криминал, односно наместен тендер од страна на двоецот Чилегов Весковски во јавното претпријатие Водовод, и онака како што и претседателот Мицковски најави на ТВ дуелот, денеска ја поднесовме кривичната пријава до секторот за организиран криминал, до јавното обвинителство, каде што јавното обвинителство и Вилма Русковска треба да отворат случај за да го истражат до крај и да понесе некоја одговорност за овој сериозен криминален предмет кој што се случил во јавното претпријатие Водовод. Имено, само потсетиме за што се работеше. Во текот на 2020 година во април, со рамковна спогодба потпишуваат пет фирми за реконструкција на водоводна мрежа во текот на годината. Потоа, во текот на јули и август месец се одвива реконструкција на улица Варшавска од страна на фирмата КБК Инженеринг и Кодинг на водоводната мрежа, да потоа, веднаш после завршување на работата, во октомври месец се изврши изборот на најповолен понудувач за истата работа која што веќе е завршена од страна на фирмата КБК Инженеринг, што уште еднаш покажува дека овој тендер бил однапред договорен и наместен за оваа фирма КБК Инженеринг и Кодинг. Затоа доволно е крадење од парите на граѓаните, доволно испумпување од јавните претпријатија пари од страна на власта и СДСМ и конечно некој треба да сноси одговорност во однос на сите овие пари кои што секојдневно се проневеруваат од страна на власта. Ние очекуваме реакција од страна на секторот за организиран криминал, бидејќи ова е тема и предмет која што сериозно ја разбранува и ја интересира јавноста. Поднесовме обемен материјал со докази кои што го потврдуваат сето она кое што го говоревме и се она кое што ќе сака да го прикријат, доколку сака да го прикријат од страна на секторот за организиран криминал, би било само јавен преседан во заштита на криминалот и корупцијата на власта. Благодарам.